Поради поставување на атмосферска канализација на улицата Иво Лола Рибар во Тетово, делови од градот деновиве имаат по неколку часовни прекини во водоснабдувањето. Од јавното комунално претпријатие информираат дека се работи за сериозен зафат, па мораат да воведуваат вакви рестрикции, но работите на терен, велат, ќе завршат за ден-два. Трасата на објектот од атмосферска канализација е многу блиску до нашата главна водоводна линија и постои перманентна опасност да дојде до сериозен дефект, да не кажем хаварија. Затоа, поради хидродинамика на позицијата наша и позицијата на ископот на ровот за атмосферска канализација, сме принудени, пак ќе повторам, десетина часови на ден да граѓаните немаат вода за пиење. Ова ќе трае уште ден-два, како прва фаза. И после тоа ќе следи втората фаза, која ќе трае веројатно уште десетина дена, уште десетина дена, да се заврши тој проект кој ќе ги опфати сите атмосферски води, односно атмосферски потреби од тој дел на градот и ќе биде во сериозна корист на граѓаните. Инаку, издашноста на изворите периодов изнесува 500 литри во секунда, што е доволно за нормално водоснабдување на целиот град. Во Водовод очекуваат ваквата состојба да се задржи до јануари идната година.